Почитувани гледачи, добро дојдовте во Урбаните вести. Булеварот Гоце Делчев е слободен за сообраќај по целата своја должина. Градежните работи за изградба на плоштадот Скендербег, поради кој на овој булевар имаше изменет сообраќајен режим, се при крај. Ова е првата вест за денеска, а еве што друго ќе гледате во вестите. Од утре поевтинува парното грејење во Скопје. Општина Центар го комплетираше паркот на улицата Загребска. Кои се најубавите места за прошетка и релаксација во Скопје? Општините апелираат за превенција од пожари. Со концерт на Фолтин вечерва завршува скопско лето. Од утре поевтинува парното грејење во Скопје. Цената на парното грејење се намалува за 3,88% во споредба со досегашната цена. Со предлог одлуката за 0,18% се намалува и тарифата за ангажирана топлинска моќност. Потрошувачите од Скопје кои се снабдуваат со топлинска енергија од Балкан Енерджи Груп од утре во просек ќе плаќаат за 2,75% пониска цена за парно грејење. Како што беше посочено на подготвителната седница на Регулаторната комисија за енергетика од 1 август годинава, тарифата за топлинска енергија за домаќинства и образовните институции ќе изнесува 1,849 денари по киловат час, што представува намалување од 3,88%, додека пак е останатите потрошувачи тарифата ќе изнесува 2,589 денари за киловат час и ќе има исто намалување од 3,88% во споредба со досегашната цена. Со предлог одлука за 0,18% се намалува и тарифата за ангажирана топлинска моќност. Кај домаќинствата и образовните институции ќе изнесува 1091,118 денари по киловат годишно, а кај останатите потрошувачи 1426,765 денари по киловат годишно. Кај Елем енергетика просечното намалување на цената на топлинската енергија ќе изнесува 0,11%. Тарифата за топлинска енергија за домаќинства ќе изнесува 1,763 денари по киловат час, за образовните институции 2,292, а за останатите потрошувачи 2,997 денари по киловат час. Тарифата пак за ангажирана моќност кај домаќинствата ќе биде 1106,630 денари по киловат годишно, за образовните институции 1438,619, а кај останатите потрошувачи 1881 денар по киловат годишно. За домаќинствата кои плаќаат надомест по метар квадратен грејна површина, новата цена ќе изнесува 35,1 денар по метар квадратен. Кај Скопје Север во просек намалувањето на цената на парното грејење ќе биде 1,69%. Тарифата за топлинска енергија за домаќинствата ќе изнесува 2,214 денари по киловат час, а за останатите потрошувачи 4,219 денари по киловат час. Тарифата пак за ангажирана моќност кај домаќинствата ќе изнесува 1001,604 денари по киловат годишно, а за останатите потрошувачи 1908,257 денари по киловат годишно. Парк на површина од 640 метри квадратни изгради општина Центар на улицата Загребска. Од запуштен простор сега е уреден со детски реквизити, клупи, зеленило и цвеќиња. Општина Центар за жителите од улицата Загребска и околината направи нов простор за одмор, релаксација, малска дружба и детска игра. Игралиштето изработено од дрво со убави бои, а ќе се постават и клупи за седење. Со новото игралиште се комплетираше парковската површина која општина Центар ја уреди хортикултурно. На некогаш запуштениот простор, обраснат со суво дрво надвиснато над некогашното игралиште и опасно за децата, граѓаните добија убав парк на површина од 640 метри квадратни. Исто така засадени се над 400 зимзелени и листопадни садници, како и богат цветен насад, а вграден и автоматски систем за полевање. Кои се местата во Скопје за прошетка и релаксација ќе погледнете малку подоцна во вестите. Поради високите температури и зголемен ризик од пожари на отворено, општина Киселавода апелира до граѓаните, сопственици на неизградено земјиште кое е обраснато со трева, истото да го уредат за да се спречи појава на пожар.
Општина Киселавода апелира до сопствениците на неизградено градежно земјиште, кое по пат на денационализација им е вратено, а е со видливо нарасната тревна вегетација да го уредат, да ги искосат нараснатите тревни површини, се со цел да се спречат несакани последици од пожари кои представуваат потенцијална опасност за околината. Општина Киселавода апелира за совесно однесување и укажува дека одговорноста за имотот кој е во приватна сопственост е на самиот сопственик. Воедно батуваат повеќе до сите останати жители и сопственици на приватен имот, каде што општината нема ингеренции да интервенира, за совесно однесување, одржување на својот двор и плац и превентивно делување во насока на заштита од пожари. Со цел да се намали ризикот од пожар на отворен простор, апелираат и за внимателно однесување во рекреативните центри на отворено. И општина Ѓорче Петров преку соопштение апелира до граѓаните да се однесуваат совесно и одговорно за да се спречи пожар поради високите температури. Од општината исто така соопштуваат дека јавните чешми се обновени и се во функција, а дефектите редовно се отстрануваат. Општина Ѓорче Петров апелира граѓаните да се однесуваат совесно и одговорно со цел да се спречи појава на пожари поради очекуваните високи температури, да не се пали оган на отворен простор, да не се фрлаат стаклени шишиња и друг вид стаклена амбалажа, да не се фрлаат догорчиња од цигари, да не се складираат материјали кои се само запаливи и запалливи, како бензин, нафта и плин, и редовно да се проверуваат и одржуваат инсталациите и уредите кои може да бидат причина за настанување пожар, соопшти општина Ѓорче Петров. Сопствениците на приватен имот, каде што општината нема ингеренции да интервенира, да го одржуваат својот двор и плац за да не дојде до пожар. Јавните чешми се обновени и се во функција, а дефектите, како што се наведува во соопштението од општината, редовно се отстрануваат. Општина Ѓорче Петров ќе продолжи со своите тековни активности за одржување на тревните површини во сите местни урбани заедници кои се во нејзина надлежност. Сите оние кои немаат можност да отпатуваат некаде подалеку за да уживаат во убавините на природата, тоа може да го направат и во Скопје. Затоа што Скопје е град кој изобилува со места кои се одлични за прошетка и релаксација за викендите и празниците. Водно, Матка, градски парк Марков манастир се само дел од местата каде што квалитетно можете да го поминете вашето слободно време. Викендот и празниците се идеално време за одмор и забава и затоа најдобро е убавото време да го поминете во заедничка прошетка со семејството и пријателите во природа. За прошетка во природа не е потребно да се патува подалеку, затоа што Скопје нуди одлични места во неговата блиска околина. Најпрепознатливата природа во Скопје е водно, но најдобро е патот до средно и горно водно да го изодите пеш, за да можете да уживате во шумите, а потоа и да уживате во прекрасната парк шума на водно, која е уредена со летниковци и клупи. Според многумина, најубавото капче во градот е кањонот Матка, каде имате можност со кајче да ја посетите пештерата Врело, која е најдлабока подводна пештера на Балканот и втора најдлабока во Европа. Зоолошката градина е едно од местата во градот кај кое може да се забележи континуиран прогрес. Иако се уште има одредени места кај кое е потребна дополнителна работа, сепак зоолошката градина изгледа подобро од кога и да било досега. Веднаш до зоолошката се наоѓа и градскиот парк, кој е омиленото место во градот за прошетки поради неговата непосредна близина до центарот и лесната достапност. Скопје изобилува со идилични места за прошетка. Тука ќе ги споменеме и Катлановска бања, Марков манастир, парк шумата Газибаба и уште многу други места каде што вашето слободно време можете да го поминете на квалитетен начин. На вас останува само да се одлучите за локацијата и подобро да го запознаете Скопје. По 40 дена исполнети со културни настани, вечерва завршува Скопско лето. Повеќе информации гледате за кратко во вестите. Полио Плюс и Стопанската комора апелираат до приватните компании да покажат поголем интерес за вработување лица со посебни потреби. Затоа што според досегашните резултати, интересот за вработување лица со посебни потреби е многу мал. И покрај финансиската поддршка од државата, компаниите не покажуваат посебен интерес за вработување лица со посебни потреби, велат од Стопанската комора и Полио Плюс. Како што соопштуваат, се уште најмногу лица со посебни потреби, преку 2000, се ангажирани преку заштитните организации, а бројката во јавниот и приватниот сектор е значително помала.
Од Полио Плюс истакнуваа дека лицата со хендикеп се уште најмногу се вработуваат во мануфактурните дејности и се на некој начин дискриминирани во однос на образованието. Тие сакаат да го зголемат нивниот број во приватниот сектор, но фокусирани се и на јавните институции. Тие ја потенцираат и потребата од нивно квалитетно образование како клучна за достоинствено вработување. Од Стопанската комора истакнуваа дека во соработка со Полио Плюс отворен е и центар за вработување лица со хендикеп. Целта е нивна подготовка со потребни знаења, вештини, образование и квалификации за целосна интеграција на пазарот на труд, но и поддршка на компаниите за вклучување на лицата со хендикеп во нивните работни процеси и зголемување на свеста дека лицата со хендикеп еднакво придонесуваат во работните процеси како останатите вработени. Центарот има 5 програми, од кои особено важна е онаа за волонтирање на лицата со хендикеп, во која апелираат приватниот сектор повеќе да се вклучи, како и бизнис програмата која предвидува поддршка за компаниите од аспект на нивна обука, советувања како да ги подобрат условите и да ги направат посоодветни за лицата со хендикеп. Во Скопје синоќа заврши Балканскиот шампионат во одбојка на песо кој се играше на терените на градската плажа покрај Вардар. На терените на градската плажа покрај реката Вардар во Скопје синоќа заврши Балканскиот шампионат во одбојка на песок за играчи до 22 години во машка и женска конкуренција. Првото место кај мажите го освои Бугарија, додека во женска конкуренција прва беше селекцијата на Србија. Во финалниот надпревар кај мажите Бугарија го победи тимот на Молдавија со 2:1 во сетови, а третото место го освои тимот на Романија. Кај жените во финалето Србија ја победи Молдавија со 2:1 во сетови, а третото место го освои тимот на Косово. Вечерва на Факултетот за ликовни уметности Сулијан со концерт на групата Фолтин завршува овогодинешното Скопско лето. Со концерт на групата Фолтин, вечерва во Сулијан завршува овогодинешното Скопско лето. Фолтин е една од најпознатите групи од Македонија. Постои од 1997 година. Зад себе има 7 самостојни албуми, музика за преку 20 театарски представи и бројни настапи во Македонија и светот. Музиката на Фолтин обично се опишува како духовита, страстна, но жешка танцувачка атмосфера. Освен на македонски, пеат и на така наречен спонтан есперанто, имагинарна смеса или фонетска имитација на светските јазици. Меѓународната културна манифестација Скопско лето традиционално започна на првиот ден на летото и на светскиот ден на музиката и дава исклучителен придонес кон богатата туристичка понуда на Скопје. Годинава на Скопско лето имаше 40 вечери исполнети со уметност од околу 900 учесници во 52 програмски термини, од кои 19 музички настани, 10 ликовни изложби, 11 филмски проекции, 9 театарски представи и други содржини кои беа презентирани од домашни и изведувачи од 19 држави од светот. Претежно сончево и многу топло време со температура која наместа долж по Вардарието ќе надмине и 40 степени, продолжува и во наредните денови. Во поголемиот дел од земјава, максималната температура ќе достигнува на 35 степени, а УВ индексот ќе биде многу висок со вредност 9. Во наредните денови подрачјето на Македонија ќе биде во жолта, а во петок и сабота одредени региони од земјава ќе ги исполнат условите за портокалова фаза на предупредување од топлотни бранови. Сабота спрема недела се очекува да има локална појава на краткотраен пороен дожд со грмежи. МТМ Метео е следно.
По повод националниот празник Илинден, утре вечер во 20:30 на плоштадот Македонија ќе се одржи концерт на камерен оркестар под диригентската палка на Бисера Чадловска и Весна Гиновска-Илкова како солист. Ова беше и последната информација за денеска. На веб страната mtm.mk можете да најдете многу повеќе информации. Ви благодарам на вниманието, а спортските вести се следни на МТМ. Пријатно!